Средното општинско училиште „Никола Карев“ од Струмица од 1 јануари ќе прерасне во регионален центар за средностручно образование, а со тоа бројот на регионални центри за стручно образование и обука во државата се искачува на вкупно пет. Двете училишта, „Коле Неделковски“ од Велес и струмичкото „Никола Карев“, со помош на Европската Унија, училиштата ќе бидат целосно реконструирани. По тој повод денес се одржа конференција насловена како „Улогата на регионалниот центар за стручно образование и обука во подобрување на системот за стручно образование и обука во југоисточниот регион“. Директорот на Средното училиште „Никола Карев“, Зоран Петков, вели дека се подготвени за овој нов предизвик и им е голема чест што е избрано токму нивното училиште. Значи, тоа е регионален центар, се прошируваат дејноста на самото училиште за подобрување на средното стручно образование, подобрување условите за работа, се користат европските фондови за усовршување на училиштето, се дава приоритет на формалното и информалното образование. Да, ние сметаме дека сме подготвени со самото тоа што ни го дадоа ова чест да бидеме регионален центар и од Министерството сметат дека сме подготвени и сметат дека ќе одговориме на задачите кои што пред нас. Во име на Министерството за образование и наука се обрати и државниот секретар Билјана Казанџиска. Успешната приказна за средностручно образование продолжува и овде во Струмица. Од 1 јануари Средното општинско училиште „Никола Карев“ во Струмица продолжува со работа како регионален центар за средностручно образование и обука. Тој ќе делува, овој центар ќе делува како двигател на квалитетот на образованието, насочено пред се кон градење на квалификуван кадар кој одговара на барањата на пазарот на трудот и ќе прерасне во центар за извонредност во средното стручно образование. Освен оваа лидерска улога која ќе ја има овој центар во обезбедување на висококвалитетни вештини и доживотно учење во рамките на стручното образование и обука, наша цел е регионалните центри за средностручно образование и обука да преминат во и да промовираат иновации и истражување. Да се зголеми атрактивноста на средните стручни училишта е целта на овој проект, изјави проект менаџерот Људмил Ковачев. Овој проект е проект на Европската комисија и целта е да се зголеми атрактивноста на средните стручни училишта. Еден од предлозите на центарот е да се воспостават нови регионални центри во регионите. На денешната конференција беа присутни претставници на повеќе владини институции, на делегацијата на Европската Унија, градоначалниците на општините во регионот, како и претставници од тимот на проектот.